Струмичко поле ги има сите предуслови за одгледување цвеќе, па освен раноградинарски производи, овој период зелените пазари во регионот нудат богат асортиман на цветен расад, произведен во Струмичко. На градскиот пазар во Штип денес доминираше цвеќе од Струмичко Владевци. Да, има, може да се каже, две фирми има поголеми и така да, другите се споредни, помалце и така. Производството на цвеќе во Струмичко е шанса за заработка на оние кои не располагаат со голема земјоделска површина, а и заработката не е мала. Ние ги произведуваме. Владевци, у фолија под најлон. Сите се трошат, да кажеме. Сите убаво, ама сите се трошат. Цените 25 денара, највисоката. Најскапо цвеќе, нема, сите се иста цена тие. Купуват, купуват, купуват. Ниските цени од 25 до 50 денари за цвеќе се привлечни за купувачите, а производителите на цветен расад се задоволни од побарувачката. Па како да ти кажам, секој си сака за своја душа. Убавичко да му си има, голема потражувачка се тера, да. Нема некоја јака заработувачка, ама сепак па е добро. Добро, може да се каже. Додека цветниот пазар во Штип денес бележи добар промет, тоа не е случај со продажбата на расад за домати и пиперки, за кои штипјани не пројавија голем интерес.